Полицијата сѐ уште работи на утврдување на причините за синоќешната страотна сообраќајна несреќа кај Три Чешми, во која две лица го загубија животот. Во незгодата, во директен судир меѓу товарно возило Волво со српски национални ознаки и Мерцедес, на лице место починале возачите С.Р. од Србија и Р.К., 58 годишен од селото Дамјан Радовишко, информираат од полицијата. Во незгодата повредени се и двајца сопатници во Мерцедесот со полуприколка натоварен со дрва, пренесени се во Штипска клиничка и се надвор од животна опасност. Увид на местото извршиле полицијата и јавен обвинител, соопштија надлежните. Сообраќајката во која се судрија два камиони се случи вчера попладнево по 14 часот на магистралниот пат Штип – Велес, кај Штипската клучка во близина на приградската населба Три Чешми. Сообраќајот неколку часа беше во прекин, возилата се пренасочуваа на споредниот пат. Околу 2,5 часа траела интервенцијата на пожарникарите за извлекување на телата на починатите возачи, соопшти од Територијалната противпожарна единица. Се работи на целосно расчистување на настанот, велат од МВР.